Это новое видео. Денес, как играем? Сам Ики играем. Ова видео е ревью на моите стамбулски ной. Значи, денес се вратив од Нонмар. И оти знам дека немам многу и онма дека ќе ги поминиме. Ке отворваме и 3-4 спиној. 2-3. 3 спиној ќе отвориме. Ај сега да почнеме да надовлекувам. Значи, сите го знаете овај почетниот и овај почетниот. Е, овај... Не знам како дојдов. Ама, видите како се. Као некој каубоец. И овај е као фармер. Леко, некој кинес ки што доноси храна. Е, овај е нуркач. Овај е дедо. Некој не знам. Овај е исто ко, овај е обичниот скин, само што е со друга капа и друга облеко. Овај е исто ко дефолт, само може да се купи стајло, а јас овај го добив од спиној. Имаме еден пожарникар. Имаме еден копач, имаме една докторка, имаме еден дедо, извините малце, имаме овде Лионел Меси, имаме овде пак нуркач и пак нуркач, овде иде ко некој што се бори, главен, овде имаме еден стрелец, овде еден боксер, па клон. Овде исто стрелец само син, овај ко магијаничар, овај ко пират, овај нуркач како да е, и овај како да е со како да е полицаец, а и е полицаец, и овај како да е оној што истражува скинај ко, мислам што истражува животни, и ете го овде еден рокер. Прејак ми е тој скин. И овде као некој дрвена ова, извините, као дрвен армори за да се тепа. Овај не знам шо е, ми личи на многу котор, само ова фали чекан. Е, овде имам 20 пингвини, само еден е лилав, другио е ова. И овде имаме еден, имаме еден, јапанец. Што знае многу со меч и да прави. И поминуваме на епик скине. Овде имаме еден диносаурус. Што не ми е нешто. Овде иде овде го имаме оној доктор како лоши од не знам како се вика. Го имаме. Овде имаме една нинджа жолта со црно. Овде имаме еден астронаут, овде некоја јапанка. И денес потрошив 90 гема за еден спин и добив конечно легендери. Конечно добив легендери. То ќе види за од ревју моите скинови, сега ќе спинаме малце и ќе играме. А е сега, да, Common on Orbeta. Да видиме. Common или по-добар, ајде да видиме. Кој? Марко Копс, да е. Марко Копс Кувар. Извините пак. Ова е имоут. Ајде да го видиме овој. Common on Orbeta. Ајде пак истото. Да видиме. Што ми се падне, плиз, легендери? Не, што ќе ми е буба марата. Мислам дека имам... Е, кул, 50 геми си да. И последниот спин за денес. Ајде да го видиме што ќе биде. Плиз, легендери. Епик.
Usted no Apex skin Maximus. Ну, я скин. Значит, у меня три скина. Денес. И сега один играем. Чекайте, да видите, сколько скина имам. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 6 минут, потому что много подолго вот что надо. Не смысл, я не успел, но дай мне вака. Не поминула новый пат. И мой спешл скинула. Брзо. То. Айде. То. Ама нема. Не се квалифицирувам првата партија. Ништо. То? Black Demon пред мене, аз съм Red Demon. Айде. И не поминваме нормално. Извините, но се кашвам. Айде. Найдем за спешъл офер. Айде. Да продолжим. Играме. Ово видео все пак ќе се вика ревю на моите Stumble скинови. И ако сакате това често, много често, мислам ќе снимам често Stumble Guys, ама пречесто да снимам Stumble Guys, оставите 4 лайка на ово видео. Ајде да пробаме фора, а не ни успеа хората, требаше. Да видиме за летали. 4 лайка и ќе снимам третия фор. Stumble Guys. Отварвам ние боксу и ќе пробам да съберам мен него боксу. Имам само още 10 таери от двете от мен. Значи сега свати фората. Какво трябва? Айде супер слайд да ми я дай мапата, сега я поминувам и я да пусто. И още за на финале. Топ. Значи фала ви за 13 субскрайбери. Много ми значи. Айде. Да видим. Аз съм да губам. Овде губим. Овде 1000% губим. Или може не. Мавай. Не. Не. А, 4 луги, брат. Не. Бързо. Айде. Мавай. Не. Браната.
Bravo, Breugno. Ой-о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 й
Мамай! Шутбе. Не четыре. Что ж такое? Ты появился слабый. Ничто. Ладно, что я то башнулся. Family friendly, говорим. И то, как вы зовете, на лайк, вы сюда панута, куку, вы сюда пану ставите. 4 лайка и за прям много игр на Стамбул Гайс. На всякое второе видео, да видите Стамбул Гайс. А не если можете всякое день Стамбул Гайс досняла. А не если глянем следующее видео утро. Чао!